Ако владата не ги прифати барањата на БЕСА за интервенција во македонскиот устав поради несериозни процедурални оправдувања, ќе го доведе во прашање обезбеденото двотретинско мнозинство за уставни измени. Крилото предводено од Билал Касами реагира дека власта одбива да ги прифати нивните амандмани, па владени функционери како оправдување ја наведуваат процедурата. Не е случајно што се предвидува поширок број на гласови и целта е да се одрази интересот на сите кои гласаат и волјата на оние кои ги представуваат. Овде владата не смее да се ограничи на политичките интереси на коалицијските партии, бидејќи нема доволен број на гласови, така да е обврзана да ја земе предвид и волјата на оние кои не се во владата. За дел од албанските парламентарни партии, отворањето на уставот било шанса да ги протнати нивните барања за признавање на албанскиот како службен јазик. Уште пред неколку дена, БЕСА на Касами му спратија јасна порака на Заев дека доколку нивните 4 амандмани не бидат прифатени, неизвестна е нивната подршка за гласањето до крај. Од Алијанса на Сила пак за Алфа брифираат дека за време на викендов ќе се пишуваат нивните предлози за измена на уставот, а веќе од понеделник ќе ги достават и до влада. Од партијата не ја исклучуваат опцијата да го блокираат собранискиот процес за преспанскиот договор, а ако не им се исполнат барањата, за тоа ќе треба да одлучуваат органите на партијата. Постојат органи на партијата кои што ќе одлучи. Меѓутоа ова не е ни оценување, ни условување. Едноставно ферпли предлогот политичка партија која што се држи, има конзистентни ставови и се придржува на одени работи на кои што се ветени на електорат, албанскиот електорат во Македонија. Од БЕСА бараат во устава да се дообјасни дека Македонија води грижа за своите граѓани кои живеат надвор од територијата, еднакво за сите етнички заедници, но и да се оневозможи претседателот на државата да ги блокира законите кои се усвоени по второто гласање во собранието.